Зоран Ванев, кој што сите ние многу добро го паметиме по неговиот голем хит «Ангела, Ангела». Помеѓу другото, тој е и доктор. Како успева да ги спои овие две професии, повеќе откриван из разговорот. Од естраден уметник, човек кој ги задоволува луѓето со убава песна, познатиот музичар Зоран Ванев постана доктор. На прашањето зошто се одлучи на ваков потек, Зоран одговара: природна медицина, да. Вака се, и јас повеќе време, повеќе години мимо музиката во Швајцарија работев како како ги викате сега вие овие што, за осигурања, како ги викате вие на ваши, кога осигурува луѓе за здравствени осигурања. Да, здравствени осигурувања, така, работев повеќе во таа бранша и навистина работев со многу луѓе и многу здравствени проблеми, значи се дешаваше навистина едно 50, 60, 70% од сите клиенти што ги еве така што ги осигурував има здравствени проблеми. И тоа не е само здравствен проблем, да кажеме, да го имаат година, две, три, него го имаат стандардно со години и никако не излечени, а јас љубовта према мојата природна медицина ја имав уште како дете и све сакав да биде на природни бази, така да се распрашав кои факултети ги има во приватни во Швајцарија, во Цирих, и кои ќе бидат најинтересни за тоа што мене ме интересира за таа комплетна програма, така да најдов еден многу интересен пакет кој што влегуваше сите компоненти од природната медицина и сите компоненти од конвенционалната медицина. Значи, да ви кажам право, студирав 5 години од понеделник до недела. Немав слободен ни еден ден. Од понеделник до петок ја изучував комплементарната или алтернативната медицина. Саботата и неделата ја учев конвенционалната медицина, затоа што мораш да знаеш све комплетно. Зоран нема тајна за неговиот младешки излет. Како што и самиот вели, не се храни ниту многу здраво за да внимава на сето тоа. Притоа, тој препорачува до сите дека доколку организмот функционира добро, не мора многу да внимаваат на се што јадат, додека пак спротивното би важело за останатите кои имаат осетлив организам. Пред се, најважно е да се пронаоѓа време за самиот себе и да се посветиме самите на себе си, додава Зоран. Тој неодамна беше на кратка австралиска турнија, каде имаше одлични дружби и настапи со македонците од оваа диаспора, каде Зоран е еден од најпосакуваните пејачи.